Во германската фабрика Драјкслер-Мајер денеска беа потпишани првите седум договори за вработување со ученици од Средното општинско училиште „Киро Спанџов“ Брко, кои беа дел од дуалното образование, кое за прв пат се спроведуваше во ова училиште. Вкупно 16 ученици посетувале практична настава во специјална опремена училница во германската компанија во Кавадарци. Од раководството на Драјкслер-Мајер овие луѓе добија ветување дека и во иднина ќе се инвестира во нивните кариери и професионално усовршување. Денес е убав и свечен ден. Имаме убав повод тука да ви посакаме добре дојде. И особено сум горд и драго ми е што ќе можеме да ги врачиме и првите договори за вработување од оваа генерација. Особено за мехатроничарите. Значи, пред неколку години 16 ученици почнаа да посетуваат кај нас практична настава, тие сега завршија и драго ни е што од овие 16 ученици веќе можеме да склучиме седум договори за вработување. И исто така е добро што голем дел од нив продолжуваат и со високо образование понатаму. Драјкслер-Мајер е секогаш овде и за иднината, за младите луѓе и затоа што имаме работни позиции ориентирани кон иднината. Ja, vielen Dank, lieber Herr Möhringer. Also ich möchte Драго ми е што и јас сум овде, би сакал да му честитам на Драјкслер-Мајер, на компанијата, што ете можеме првите седум договори за вработување сега да ги врачиме овде во Драјкслер-Мајер. Вие сте пионери во дуално стручно образование во Северна Македонија. Особено ни е драго што Драјкслер-Мајер е наш партнер како компанија, заедно со уште останати 10 компании во земјата. И како што спомнав, Драјкслер-Мајер е многу важен партнер на дуалното образование. Веќе од следната учебна година во Македонија ќе имаме 100 отворени места каде што ќе можат практиканти да изучуваат мехатроника и да бидат дел од дуалниот модел на образование. И особено ни е драго што и Министерството за образование и наука се вклучи и го вклопи целиот систем во новото законодавство, што значи дека ни испадна во пресрет во однос на моделот на дуално стручно образование. И особено ни е драго, доколку продолжиме вака сите заедно, ќе имаме во иднина околу 500 ученици, практиканти на моделот на дуално стручно образование. И особено ни е драго што тие места, тие позиции се за стручни насоки кои имаат иднина овде, значи тоа е мехатроника, тоа е областа на индустријата, автомобилизмот и така натаму, што значи дека работиме многу на идните стручни профили овде во земјата. И особено ни е драго што имаме јавно-приватно партнерство со компаниите и со јавниот сектор и што тоа функционира. Се надеваме дека и тоа е јасен сигнал за добра иднина и се надеваме дека така ќе остане. Да, сакам да наши плакета, со ова е знак дека нашата компанија Драјкслер-Мајер го спроведува моделот на дуално стручно образование по германски модел и стандард. Дозволете од името на сите вработени во училишниот центар, од мое лично име, да им го честитам на учениците, да им ги честитам договорите што треба да ги вклучат со компанијата Драјкслер-Мајер и да спомнам дека како резултат на долгогодишната соработка на училиштето со компанијата Драјкслер-Мајер е овие договори. Посебно ми е драго што неколку години имаме добра соработка со компанијата Драјкслер-Мајер, меѓутоа мора да спомнам дека минатата година имавме една многу голема донација од страна на компанијата, со тоа што опремија една училница комплет и со опрема и реновирање на самата училница. Како резултат на ангажирањето на господинот Лукас, како резултат на ангажирањето и на вработените од компанијата, сакам една благодарница да изразам, да им дадам на компанијата Драјкслер-Мајер и на господинот Лукас. Фала. Во изминатите неколку години, Драјкслер-Мајер Груп во многубројни земји ширум светот спроведува дуално образование според германски модел и стандард. Во моментот компанијата обучува околу 1000 ученици на 28 локации. Инвестирањето во образованието обезбедува сигурна иднина и перспектива за младите луѓе, велат од компанијата.